Άρα εδώ. Leti, leti, mladost građa je, sve jednom da se vrati, samo ona ostaje. Sve jednom da se vrati, samo ona ostaje. Bolje biti pijan nego star, bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star, bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. A jesen kada dođe i prve pahulje, čekat ću te moja puco, krek prve gimnazije. Čekat ću te moja puco, krek prve gimnazije. Al ne znam te nećeš doći, znam te dobro znam. Možda je i tako bolje, naviko sam biti sam. Možda je i tako bolje, naviko sam biti sam. Kažem, bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star.
Thank you.
Millennium Sport на Хамза. Pa sa që? Kale që ma kompetime në barë në vëndë dhe dhe? Abe Arslan. So bashki, so va, so na. Po ja ti e ma këta? Ja ti imam prijatel, për prijatelët më e dushma. E që zashtë? Ti imam te prijatelët më e dushma. E në në dhe që imam përna në politika. Po i ti në politika? Da. Abe mani ja be politika. Čekaj, ne. Nesu ja od politika. Много има секерация. Паша за тук. Ова влада. Ова влада. Ич. Која бе нече? И цакам, цакам, цакам прав албанска. Чисто албанска влада. Немој. Како не? Немој. Кој не чини? Уба е бре. Уба е бе, Арслан, како не чинела. A kaži što je uba, a kaži što je uba. A vidi. Da se slušam. Subvenci za kravi te ima. Za treto te ima. Da, kravi. Ima. Da kaže? Za kući palci ima. Ama čekaj, ama ko si tu? Da kaže na treto dete. Na treto dete ima. Tako. E te pitam se jedno. Ti imaš saden tri bosta. A tako. Tri bosta. Не, не му даваш вода, тој ќе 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 прај... Примерот нема дварска море. Чекај, имат, имат. Ако му даваш на еден бостан го, му даваш на еден бостан. Така? На тој две не му даваш, ќе прај? Ќе сиќа. Така сушите моите десите? Еден, тој дар пад на мајка, дзидза на мајка, земјат, главатар на другиот, кој роден пар. Купај ко чешка лица, е? Каде го има тебе? Абе, слушай! И ти, и што ти прави друго? Ти не слетиш, е? Ти имам пријател. Што прави? Ако имаш, ако... Ако имаш еден кокошка. Ти фати јајци ти зема. Ти сте петуфи само. Петуфи. Ако имаш еден овца, ти бери болната. Не смеш, е? Много си. Интересатен верзан. И после, и после. Супај пост. Многу дикат имаш. Хоќа пита. Хоќа пита. Ја мојата жена колку мам рече бе. Во две го роди трето не роди. Никако бе. Видим ка таа во тоа на телевизија како се вика? Рада? Е, баба Рада. Баба Рада. Ми дајте па не смок па таа во дава смок па. Му баци секој са бајле, му баци на жена, улје на смок. Па и лапа. Лапа ништо не роди. Па улје на смок. Суба смоква. Не, не, не. За роди, шо сам ја крив? За трето. Ништо не роди. За двете имаш? После ми каже, ја му јавим на телевизија, ми каже, а ба рече ти, ба Арслан, давай моја жена, твоја жена нека спава со мене. Че па моја жена ти спава со мене, не роди, че ја паќа бабата Радата. Че спава со бабата Радата, моја Арсланица? Че спава со мене, смоква, улје, све дават, кандарија. Lula Maštić. Živo dava. Ne rodi i njema. I sega, što me ništa? E sega, vidiš opaj politika. Kada će pitati, to će rasti moj deci, te mala ostane za bun. Znaš, niko će rodi toj dete. Ti ne upraviš nikad na tije dve. Ideš preko nimi, vaka, čačka lica. To je drugo, to nameče. Dar pa na majka, lapa, kada se mi tvari. Pravda go imate? I go imat posle, na Grojević, go imat dušmana. To je dve. Ќе ме душман не му дава? Не ви, нема фумо таму, кад многу дикат си правил. Аааа! Е, глупо! Е, ќе ме имаш помогне. Кога си? Браме да бацкам. Не може бе мој бе да и... Некако убеда, не може мој бе да и убеда. Абе, прај чар, ај на те не мисли. Ќе гледам некако, ама пријатели сме везде. А, добро, ја чурам на те. Е, ќе си имаш пријател на мој душ. Моја душман пријател на мене. Алиминдер. Ало не по Италија. Шараш на сотко. Една песна. Чаве, гласот ми се пати. Ама не исти те песни се пропадат. Ере, ова е се за Евровизија. Како што е политикава иста? Да, на X-фактор. Исти те песни.
Ovo je pataka da ti snimam, ja nema pa kusok solze. Ova ti je malo. Bolje se, sama za istrama. Hej, hej! Hej, hej, more! Hej, hej, hej! Toj ko si mi? Golem da sma spremi, djališe ko o moj čago ženi. Djališe ko o moj čago ženi tvor. Hej, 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 ko šumera go ima, nadajke nikogo ne prima, nadajke nikogo ne prima, dvor, hej, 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 more, hej, hej, hej. Naodajke pravi, sedni stani, naodajke pravi, sedni stani, skasa buri Allah da go brani, skasa buri bare, Allah da go branit mor, hej, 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 more, hej. Na penđere stoji ruke širi, na penđere stoji ruke širi. Dajte nuse, dajte nuse, zemar da mi smiri. Dajte nuse, zemar da mi smiri dvor, hej more, hej. Ej, šamat, pomaga di vacanci, mi vedete dogo snimat. Dajte roba, dajte. Pomaga, dajte roba, snimat. Sve pomore, vate. Ugo, če igraš. Aj, aj. Ide, babu. Saka, daj ti, joj. Sami se odajme, prosti. Ne, aj, prosti se si. Ljudje se ovo. Lapu ništa. Lapu ništa, ni bilo. Čekaj, jajce ga. Moraš biti dobar klet, samo budi dobar i pokori mi se. Moraš biti snažan i grub, da budi sad moj svet. Ti si drta za pobjede, ti je reći mi će to mole. Mala te mora nebacija, ti si ona to. Ajde, trupu, ne ajde, zakupi se u mure noći, moje su se kao čokolada, da mi se da pada! Ajde, da lutujemo ove noći, ajde, zakupi se u moje noći, moje To mi se dopada! Aj, za lopatate, za lopatate! Tako be? Oh my darling Clementine. Oh my darling Clementine. Oh my darling,
my darling Clementine. Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine. Žive lasu četiri brata, po imena kao ugoj. Žive lasu četiri brata, po imena kao ugoj. Prvi brat je, brat je najbrži, i ubio šerifa, i ubio šerifa. Oh my darling Clementine. Oh my darling Clementine. Na gajte, sega, na zaskijačite tije što se tarčaje si zedoje. Skijačite tije što se skije... Skija i zalavu ništani me zajaže. Ja žadim. A samo zalavu ništani. Nema me nagradi zalavu. E, tako. I za tebe. Ajde. Publiko. Imam čest da go proglasam završuvanjeto na zimskite sportske igri Podgorci 2014. godina во организација на еколошкото друштво Тишкинец и Сдруженијето за образование и култура амбиција од Подгорци. И оваа година и покрај тоа што немавме снег, имавме изобилство од интерес на кандидатите за да се направи овој традиционален, забавен зимски излет. Секоја чест на сите спонзори кои што беа многобројни што ја помогна оваа наша спортско-рекреативна и забавна програма. Традиционално, бидејќи немаше снег, да го направиме овој забавен, интересен дел во близина на селото, се искачивме во Петросено. Меѓутоа, далечината, немањето на снег, немањето на превоз не причинуваше проблем за да го реализираме тоа. Оваа година не остана без награда. Сите овие 18 години од мали нозе, Каримановски Африме или прво или второ место, а оваа година е второ место. Со време 18 секунди и 15 секунди го повикуваме да се ја земе наградата. Браво, мајстори! Честитки, секоја чест. Повелете. Повели. Е, адро. И традиционално, секоја година 18-та поред, како од учесниците и од наградените, и оваа година е неприкосновениот шампион Тајровски Нијас, прво место спуст! Голем интерес за зимските спортски игри оваа година имавме од соседното село Лабуништа. Навистински спортистите, рекреативците и оние љубители на природа се покажа во вистинско светло. Оваа година ни дојда силно подготвена екипа која што го освои првото место во влечење на јаже. Затоа заслужуваат огромен аплауз и поединешно пофалница за активно учество на 18-тите зимски спортски игри Подгорци 2014. Ги поканувам над преварувачите добитници на првото место во тегнење на јаже. Лимановски Дилавер, тренерот. Браво, Дилавер! Дичо! Не се дава спортистите ветерани од Лабуништа. Честитам! Браво, мајсторе! Капитенот на екипата Синановски Фуат. Браво, Фуат! Најголем интерес што покажа во сева работа. Честитам, повелете. Абазовски Реджев. Фартомари. Од Боровец, честитам. Секоја чест, се покажавте, повелете. Појачање од Боровец. Алиески Вејс.
Čestitam, samo napred, silni sportisti, mažetini. Alijevski faru! Ne ovde. Čestitam, so sreća da je, bravo! Sinanovski Ibrahim! E, to nje je ovde, ma ja ću odzimam nekako. Mu čestitam evo njegovo ime. Hvala, lepo. Povelete. Se hvajte, Goran. Sulovski Asim! Bravo, majstore! Yeah. Asim je tradicionalen na Prevarovaš, čestitam me! Hvala za podrškata, povelete. Sepa godina nije, mašala. To mora da ide sve godine. Tradicionalni simpatizeri, podržuvači, logistika novi je naša Nova naša manifestacija od sportsko-rekreativen i zabaven karakter je televizija Spektra, kako predstavnik Karimanovski Edip. Čestitame. Aplauz bre. Spektra. Šlenot, najekološko to društvo Tiškinec i kamerman Ajrulovski Idris. Bravo. Сите не ставамо камера, само тоа е зад камера. Меѓутоа 18 години присутен. Сега го пред камера е ваму, е така. И како постојан спонзор, поддржувач, камерман, снимател и афирматор на оваа наша традиционална спортска манифестација, Прографика Дубај од Подгорци. Небишовски махи. Тако. И Бајер Михен. Честитам. Za mene. Počitovani ljubitelji na sport. Ova godina gi vidovme sportistite koji što gađa so laki strela. Iako biše gađanje to primitivno, međutoa sportistite si ostanuva sportisti. Prvo mesto vo igrata strelanje ova godina so laki strela biše Ademuski Ismail Kadibabe со рачно изработена стрела. За логистика, успешно организирање на спонзорството, на оброкот, чајот и ладните тостови, сендвичи, на вистински од срце му се заблагодаруваме на Ајрулоски сабит со екипата. Почитувани љубители на спортските рекреативни игри Подгорци 2014. Со ова ја завршуваме овогодишната манифестација, се гледаме до година. Ви благодарам за присуството. Асаламу алейкум ва рахметуллах. Браво! Bravo! Bravo, lepa! До тимот, медиумот, Прографика Дубај, што одвоја време да дојд и да ги регистрират овие 18-ти поред зимски игри. И секогаш ни била, значи, при рака и ќе ни биде при рака. Затоа, значи, се надеваме дека ова ќе се прошири низ целиот свет да гледаат, значи, како сме организирани село Подгорци и Прографика Дубај.